Предвремени парламентарни избори ќе има. Едната варијанта е да бидат есенва заедно со локалните, а другата да бидат следната пролет, најави потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ Николовски. Во меѓувреме, опозицијата работи на стабилно парламентарно мнозинство и уривање на владата. Пред неколку дена високи партиски извори во ВМРО-ДПМНЕ брифираа дека имаат поддршка од 61 пратеник, а целта им била оваа бројка да биде зголемена за четворица. Опозицијата очекува барањата за предвремени избори да се интензивираат по завршувањето на акцијата за собирање потписи за поништување на пописот, на која очекуваат над 100.000 потписи. Тоа што ќе имаме бројка многу повисока од првично проектираните 100.000 потписи против законот за попис, ќе е моментот кој што ќе ја прекрши политичката сцена во Македонија. Односно, голем дел пратеници кои што се сега дел од владеачкото мнозинство, кога ќе видат дека над 100.000 луѓе застанале позади оваа иницијатива, а истите тие пратеници треба да излезат пред тие луѓе, ќе ја напуштат владата и мислам дека процесот на завршување на собирање на потписи, кој што некаде ќе е за 21 ден, и процесот на рушење на власта ќе се поклопат. Заев пак неколку пати досега изјавуваше дека предвремени парламентарни ќе нема. Социјалдемократите велат дека локалните избори им се во фокусот. Лидерот на СДСМ лично поддржува неколкумина од актуелните градоначалници да трчаат за втор мандат, но вели дека анкетите и членството ќе кажат со кои кандидати ќе настапат на изборите во октомври. Јас сум само поединец во целата оваа постапка. Постапката значи прво анкетирање, после тоа кандидирање од страна на општинските организации на СДСМ, само кандидирање на одредени кандидати кои што не мора да бидат дури и од нашите редови. Понатаму се прави селекција на централно ниво и конечно одлучува општинска конференција на Социјалдемократскиот сојуз. Во меѓувреме, власта и опозицијата прават обиди за усогласување на ставовите за евентуални измени на изборниот законик. Неизвестно е дали ќе се поддржат барањата на опозиционерите локалните избори да се одржат во еден круг и дали ќе има праг и една или повеќе изборни единици за парламентарните избори.